Јас не знам точно од каде е тоа толку познато за Белизе, ама изгледа знае тоа некаде за Белизе. Познато ви е тоа Белизе. Премиерот и текако може да влијае на политиките на сите министри. Не се кандидирам за министер за финансии кој што денеска го повлеков или сакам со влада да бидам властуен за да потпишам, заради креирањето на политиките, кои што политики ќе донесат бенефит на овој народ. Ќе донесат бенефит во делот на покачување на плати, во делот на покачување на пензии, заради тоа што перформансите на владата и на буџетот се одлични.